Тутунарите втор ден на протести во Прилеп. Ниту дождливото време денеска не ги спречи револтот да го искажат пред пунктот на тутунскиот комбинат, каде истакнаа дека бараат итна средба со министерот за земјоделство. Велат дека тутунот и понатаму се откупувал по цена од 100 до 120 денари за килограм, а тие бараат државата да им гарантира дека цената нема да биде пониска од 200 денари. Ковид ситуација е криза, за сите е криза, ама ние имаме и финансиска криза. Значи, мора да се реши ова. Проблемот не е само во Прилеп овде, цела Македонија. Денеска черпат протести во цела Македонија. Луѓе, мора да разбереме дека ова мора да се реши. Одолговлекување на проблемот не е решение. Ќе видиме, ќе правиме, значи не е решение. Мора сега и веднаш. Луѓето што имаат мака си го даваат, му го земаат за 100 денари. Треба тие луѓе да живеат, имаат фамилии. Треба да се размисли на ова. Еве, вчера се соединија, си изгласаја 3,5 милиони евра сите сложно за партиите. Значи, може да го направат тоа. Нека го направат тоа и за нас. Од нашите пари се тие. Значи, ги повикуваме да ја решат ситуацијава. Тутунарите бараат укинување на четвртата класа, како и дополнителните класи. Велат, срамота е килограм тутун да чини колку една кутија цигари. Исто така побараа Сојузот на земјоделци да ги стопира вагите, а доколку тоа не го направел, тие немало да ги сметаат нив за нивни легитимни претставници. Тутунот ние треба да го предаеме, тие има проценители. Тие мислиш дека не ја знаат цената колку треба? Ова се знаеше уште од Нова година, кога ни го скинаа кецот, олкицко го одбирав за прва и ми вика: „Прва повеќе не даваме. Ако сакаш тројка, носи го. Ако не, кај сакаш, носи го.“ И сега, тоа се знаеше уште од понова година, ланската година, дека вака ќе биди. Па не уценуваат, не ни го зема класата што треба. Кецот ми вика тројка. Не може тројка и четворка тутун да одит. Лани оеше двојка и кец, истиот тутун. Сега оди тројка и четворка. Затоа да седниме со претставници од земјоделие, со претставници од тутунари и Здружението на тутунари. Да седниме, да направиме муабет од 200, што рекоа пред мене, тие што кажува, од 200 денари да не биди подолу тутунот. Оти имаме и деца мали, и нив и ангажираме, преку цело лето се станува во 2 сатот и сега за 5 минути да ни го земи цело летина, да ни го земат за тројка и четворка. Доколку овие денови не се реши нивниот проблем, тутунарите во среда во 12 часот најавија блокада на патот Прилеп-Скопје.